Источниот регион на државата располага со богат фонд на автентични културни, природни, традиционални ресурси и производи, кои согласно глобалниот тренд во последните децении во руралниот туризам нудат сериозни можности за развој на оваа гранка. Истовремено, уникатноста на приодот кон традиционалните производи кај населението е добра основа за креирање на специфичен и унифициран модел и концепт за развој на руралниот туризам во општините Штип и Карминци. Но овие општини, како да не се опфатени со Националната стратегија за земјоделство и рурален развој, која врши анализа на состојбите. Паралелно, националните програми за поттикнување на земјоделието и руралниот развој во Македонија одат во прилог на глобалните трендови за креирање на самоодржливост во руралните региони преку развој на дополнителните дејности за семејства кои живеат или се враќаат во овие области, појава која во последните 6 месеци е изразена во нашиот крај. Руралниот туризам преку ретките автентични примери во Македонија веќе ги покажа првите интереси, иако се уште нема дефинирани контури на гранката. Но зошто со финансиска помош од локалните самоуправи и европските фондови не се опфатени околните запустани рурални потенцијали, останува нејасно. Можеби затоа само иницијативно со еден поинаков поглед кон иднината и потреба за сплотеност со природата, како и бегство од густо населените урбани подрачја поради пандемијата, жители на Скопје, Крива Паланка и Куманово го трасираат трендот на обратна миграција село-град. Дел од 20-тината семејства кои ги населиле и заживеале во Козјак, за прв пат ќе живеат во село. Те има Скопје двојца направени тука видиш. Бегаш оправдо, после па се враќаат тие што се продели напред. Во споредба со гужвата у Скопје, мислам дека порелаксирано ќе живеат. Ќе се одмарат психички, нема проблеми никакви, фреквенција на возила нема, немат проблеми други што би нарушувале нивниот мир. Еколошка средина здрава, заштитена? У моментот не е најсредено, али мислам дека со тек на време постепено и тие некои си што се со фарми, сточарство ќе средат, ќе биде се окей. Таков е случајот и со Подплачковичкиот Козјак, со години запустен и напуштен, пред 11 векови своевиден центар на збиднувања, со бројно население, лоцирано од сегашна Калузлија, градот Баргала, па до сегашната локација. Националната стратегија за развој на туризам воспостави рамка во која ги дефинираше главните правци за развој, но од неа е изземан Козјак. Во тој документ не беше вметната оваа регионална определба. Она што локалните власти не можеле да го препознаат како потенцијал, го препознаваат самите луѓе со амбиции за развој на рурален туризам. За само една година во Козјак се обновени вкупно 18 стари и изградени нови куќи. Само иницијативно најнапред за своја душа, луѓето што се враќаат во Козјак, кој сепак не е нивни роден крај, неорганизирани и неинформирани вложуваат сопствени средства, наместо да ги искористат европските фондови за таа намена. Никој од локалните самоуправи не пројавуваат иницијативи за насочување на повратниците кои поуспешно работат на нивните проекти. Нивните проекти, поради тоа што се изземени од одговорноста на локалната самоуправа во Штип и Карбинци, не се синхронизирани со стандардите и документите на Европската Унија за рурален развој. Инаку, да напоменеме дека основните цели на оваа стратегија за развој на рурален селски туризам, во која не спаѓа Подплачковичкиот регион, се идентификување на концептот и стратегијата за развој, поставување на рамка за поттикнување на развојот, како и дел од совкупната туристичка понуда на Република Македонија, во која секако не е вметнат и овој дел.